Тритомна студија насловена «Руска религиска философија» од професор доктор Трајче Стојанов од Штип беше промовирана во Македонската академија на науките и уметностите. Се работи за дела која сочинуваат најзначајната филозофска едиција во Македонија и обработуваат сегмент кој е малку истражен, но е мощне значаен за да се свати обмислата на светот низ призмата на православната философија, култура и естетика. Руската култура и оваа книга всушност на некој начин многу близка до македонската, особено како две православни славјански нации, и многу малко е истражена таа философија кај нас. Значи, значењето се огледа во тоа што можеби на фонот на оваа философија може да се научиме како да философираме автентично, т.е. како да философираме по македонски. И тука се може би огледа најголемото значење на оваа книга, која што ете денеска и се приопштува на македонската јавност. Заради значењето на книжевното дело на доктор Стојанов на промоцијата во Ману беше присутен и амбасадорот на Руската Федерација во Македонија, а во улога на промотор беше професор доктор Ристо Солунчев. Па вака трудот е импозантен, значи во поглед на обемноста и педантноста во истражувањето, ја има истражено целосно еден сегмент од руската философија од 18, 19 и почетокот на 20 век, така наречена руска религиска философија, така што луѓето добиваат една идеја за патиштата по кој што се движел рускиот философски и воопшто мисловен дух од тие епоки, значајноста на делото не е само поради тоа што представува еден, да кажеме, исклучителен увод во таа проблематика, туку отвора прашања кои што не засегаат и нас како култура, бидејќи во основата руската религиска философија е философирање и обмислување на светот низ призма на православната философија, култура, естетика. Делото на професор доктор Стојанов, неговите колеги го ценат како значајно и од аспект на отворање на прашања кои нас како македонци директно не засегаат, од причина што и ние како православен народ делиме иста религиска матрица со русите, кога како основа на восприемањето на светот, културата и естетиката се става религискиот концепт и неговите норми.